во што го пресликувате Јакимовски, во што се огледува вашиот популизам? Ајде, на пример, ве гледаме на пресконференции на изјави, каде вие давате изјава, има неколку камери, а позади вас е делот администрацијата на Општина Карпош. Имам видено такви слики, видеа неколку. Оние што сакаат да се шегуваат, велат, личат, оние статисти позади вас, личат на хорот на Вуди Ален. Зошто ви е потребно тоа? Добро. Тоа најпрво не е администрацијата на општината. Тоа се најчесто дел од советниците во Советот на општина Карпош. И тоа е претежно кога сме некаде на терен заедно и кога дали отвораме, дали нешто вршиме некој увид на нешто што го донело Советот како одлука, го реализирам јас како градоначалник заедно со општинската администрација. И чисто така, символиката, бидејќи одлуката ја донеле тие, кои што нели ме контролираат мене како градоначалник, тоа име по закон улогата, и јас кои што ја спроведувам одлуката. Но тие молчат, а вие говорите и знаете како се сеќавате и вие го критикувавте Груевски кога имаше зад себе еден куп министри како статисти. Зошто нема шанси да се променат тие навики? Добро, не е дека нема шанси. Тоа и не се случува секогаш. Не, некогаш сум јас сам, да. Некогаш е приликата таква, ако се сеќавате добро и за бомбите така беше, еве да кажам, символиката беше друга за бомбите. Так. А сега веќе имате власт. Но така, добро. Се случува некогаш да сум сам, некогаш да сум заедно со советниците, меѓутоа со општинска администрација не. Зошто се сликате? Зошто постојано се сликате кога работите? Чистењето, дали вие чистите, дали чисти делот администрацијата, односно од луѓето кои се задолжени за хигиената, но тоа име работа. Престанете да се сликате, работете, ви порачуваат твитерџиите. Добро, тоа е еден дел од твитер заедницата или фейсбук заедницата која така реагира, додека има еден друг дел од, еве, кога зборуваме за твитерџиите и фейсбукџиите, така да ги наречеме, има еден друг посериозен дел, кој што кога ќе види таква акција, веднаш алармира за друга локација, на која што има настанато дива депонија или сметлиште на отворено, или некаде каде што е запуштено, дали е тоа во некој запуштен парк, каде што има ѓубриште или има лисја заборавено да се исчистат. Нас на почетокот, кога со град Скопје ја почнавме оваа поголема организирана и синхронизирана акција, ни се покажа дека комуницирањето на тоа што го работиме во моментот доведува кај дел од граѓаните да го видат тоа и да реагираат, да ни алармираат за некоја друга локација каде што треба да го направиме истото. Денот на влюбените, 14 февруари, го поминавте во кафеана со самените срца на Карпош. Гледав едно интервју, велите не знам колку те ќе чини ова. Иако велите дека има одреден буџет за приеми, за так, коктели, зошто не знаете колку ќе чини? Тој буџет, ставката во буџет е 60.000 денари, таму беа потрошени помалку од 50.000 денари. Имаше околу 60 луѓе кои што присуствуваа и тоа се луѓето кои што ги имаме во евиденција овде во секторот за социјални работи. Тоа се луѓе кои што се 90% од нив се социјални случаи, кои што живеат при тоа сами. Символиката беше символиката, чисто знаете, на тој ден да не се осетат заборавени и осамени. Тоа била пракса некоја и верувам и вие тоа може би и ќе го прашате, верувам и критиката кај дел од јавноста која што постоеше дека тоа Јакимовски го правил и предходно и слично, меѓутоа јас тоа и во кампањата. Тоа не е ли пракса на популизам? Тоа и во кампањата го зборував, тоа го кажувам и сега. Некои работи за кои што јас и тимот нов во општината сметаме дека може би во некој сегмент се добри, не гледам причина зашто би прекинале. Се, ова не е ни, не знам како да кажам. Личи на популизам, прво. Второ, не е ли време за штедење? Апсолутно. Тие пари може би на луѓето кои се социјални случаи, може би во друг сегмент повеќе и би им притребале. Ние имаме и програма за социјални случаи, а апсолутно е време за штедење.
Затоа и при креирањето на буџетот, ние го нарековме стабилизацијски, бидејќи ако речете дека е буџет на штедење, одма граѓаните ги фаќа паника дека ништо нема да реализирате годината. Не, тоа е стабилизацијски буџет, каде што сериозно ги скративме непродуктивните трошења, како 750.000 евра годишно за Карпош со околико шаркарски клуб, заштедивме 30.000 евра за организирање на роден ден на општината. Јас се прашав дали мислите така да... дека е популизам? Па, не би рекол дека е популизам, тоа беше, како да кажем, една така пријатна дружба, кратка, не беше ништо ексклузивно, не беше ништо помпезно, кој знае колку најавувано. Ги направив сите ставки околу популизмот на Јакимовски, кои вие ги наследувате. И сега прашањето е зашто баш денот на осамените срце го нарекувате, не на скршените срца. Која школа на психологија вам повеќе ви лечи? Тоа скршените срца излезе на... Зашто ги дискриминирате несречните љубови? Зашто осамените, а не скршените? Тоа излезе како дел од шега од Твитер заедницата. Скршени срца не е воопшто. Скршени срца се работи за социјални случаи кои што живеат сами. Тоа е најпрецизната дефиниција. Социјални случаи, загрозени случаи... И таткото на Карпош живеат... решил да ги дружи. Так, еден ден, еден час, да не бидат сами и да видат дека некој се грижи за нив. Не е така, ако вие сте сепак функционери, што значи тоа да не бидат сами? Да бидат со функционерите? Не, да видат дека некој имаат позади нив и дека тој некој и таа некоја администрација меѓу другото се грижи и за нив. Се грижи за нив, особено за тоа што се социјални случаи пред се. Социјалните случаи бараат нешто друго. Што се, има и други, апсолутно. Мислам, ова е еден сегмент. Апсолутно, ние имаме и програма за помош еднократна на социјалните случаи, има и комисија која е составена овде, која одлучува на кого ќе помогне, така. Благодарам за интервју. Тоа е се трансферирано.